Дали Лила Стојановска ги вратила парите на фирмата Данмак и е на Норнленд? Дали 250.000 евра кои легнале на сметката на познатата виталка биле пријавени во годишната пријава во УЈП? Дали за овие средства на државата е бил платен данок? Јавноста чека одговори на овие прашања. Од УЈП велат се уште е рано. Директорката на управата за јавни приходи Сања Лукаревска денески информираше дека инспекторите работеле на овој случај, а подетални информации ќе се кажале кога ќе завршила постапката. Во конкретната фирма која што беше поврзувана со конкретното физичко лице, имаме е, спроведено и контрола. Баш е, заради оваа трансакција, исто така странките беа кај нас на разговор, ни објаснија целата ситуација за подетални информации и ке известиме што заврши целата поставка. Откако беше објавено платницата на која се гледа дека на сметката на Лила Стојановска легнале 250.000 евра, Норлин била повикана во финансиската полиција, прашува зошто се чекало досега кога случајот во Венетелството бил пријавен пред две години. Не ми е јасно зошто овој случај не е дел од рекет. Во обвинителството се сите документи. Мојот искас. Ова што вам ви го велам го имаат и во обвинителството. Но ништо. Молк. Откако пред два-три дена на Фейсбук ја објавив уплатницата за Лила Филиповска, вчера веднаш бев повикана да дадам исказ во финансиска полиција. Што се чекаше две години? Кој го чува мојот случај две години? Уште еднаш немам никакво сомневање дека тука се замешани многу повисоки фигури од нашиот државен апарат. Норлин во изјавата за порталот МК вели дека до летото 2017-та се е било добро во незинот однос која била и заштитно лице на незинот козметички салон, а тогаш ошла понудата за како што вели добра бизнес делка за фирмата Данмак. Со своја вистина за овој случај излази Лила. Таа потврдува дека ги земала парите, но и дека ги вратила. Вели целта на хајка е да се сгази по незиниот чест и углед. Нотор налага тоа што го кажува госпогијата, чие име и не сакам да го изговорам. Оваа хајка против мене трае веќе подолг период, со објавување на неточни и половични информации. Вистината е дека парите се вратени, зашто доказ си уплатниците кои ви ги доставивме. Во моментот се води граѓанска постапка, која е при крај, а која не треба да биде во интерес на јавноста. Но очигледно е дека намерата е да се згази по мојата чести углед. Ена Норнилт измамата ја пријавила и во канцеларијата неју во Македонија, но се уште не добил одговор дали таков проект на вистина постоел.